Николовски демантира, Спасовски релативизира. Кој ќе биде техничкиот премиер на чело на владата? Името на првиот човек на полицијата и генералниот секретар на социјалдемократите се потенцијалните носители на функцијата претседател на владата по терк на Пржинскиот договор. Оливер Спасовски, министерот за внатрешни работи, чие име го објави токму Алфа, рече само дека било рано да се зборува за тоа. За сите прашања кои што ќе бидат за формирањето на техничката влада, кои ќе бидат личностите во таа влада, сигурно дека за тоа ќе одлучува премиерот, ќе одлучуваат органите на партијата и не би сакал уште сега да шпекулираме, заради тоа што навистина тоа немаме потреба. Кога ќе дојде моментот, ќе се донесат одлуките и тие ќе бидат соопштени во јавност. За разлика од својот партиски колега Спасовски, генералниот секретар на СДСМ, Љупчо Николовски, децидно негира. Информациите поврзани со мене не се точни. Ова прашање сега не е предмет на дискусија, туку најверојатно ќе биде отворено на крај на декември и тогаш ќе се донесе одлука. Според временските рамки, на 3 јануари Заев ја напушта премиерската фотеља, 100 дена пред избори. Според Пржинскиот договор, опозицијата во техничката влада би добила пет министерски места: за внатрешни работи, за труд и социјала, како и заменски министри за финансии, земјоделство и администрација. Мандатот на новите технички министри трае до именувањето до изборот на новата влада, односно до објавувањето на конечните резултати од ДИК.